По повод престојните празници, 7 септември, празникот на Кочани, и 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, Центарот за култура Бели мугри во соработка со Општина Кочани организира Бела ноќ со низа културни содржини. Настанот започнува со почеток во 20 часот, за кога е закажана изложба на графики од групата Принт Нест од Република Македонија и Република Бугарија. Отварањето на изложбата ќе се одржи во салонот 1 на Центарот за култура Бели мугри. Веднаш по изложбата следува театарската представа Просидба, која ќе започне во 21 часот, а по завршувањето на представата, членовите на фолклорниот ансамбл Бели мугри и фолклорниот ансамбл Кочани ќе одржат концерт на летната сцена со почеток во 22 часот. Белата ноќ завршува со настап на повеќе музички групи од Кочани и Штип. Најавено е дека ќе настапи музичката група Morbid Strings од Кочани и Rainbow Sparks од Штип, како и други познати бендови од Кочани. Настанот ќе се одржи на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри со почеток во 23 часот.